почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денеска Владата на Република Северна Македонија еднострано го раскина договорот за концесија за експлоатација на варовник на локалитетот Лавинчеви во атарот на селото Страчинци, општина Газиваба, склучен со Мелкам Инженеринг од Скопје. Јавно сакам да се заблагодарам до сите членови на владиниот кабинет, на чело со господинот Христијан Мицковски, исто така посебна благодарност до министерката по чии ингеренции и во чиј ресор е ова, што заедно одлучивме пред се за здравјето на граѓаните и природата пред интересите на компанијата. Одлуката е донесена поради сериозни пропусти. Концесионерот не обезбедил минимална експлоатација од 20% според договорот, 25.000 тони годишно. Активностите биле често прекинувани и не се почитувани законските обврски. Концесионерот не платил концесиски надоместок за ископаните количества во последните три години. Вонредниот инспекциски надзор на Државниот инспекторат за енергетика, рударство и минерални суровини потврди дека концесионерот не го исполнил договорот и имало долгогодишен прекин во активностите. Со оваа одлука престанува да важи доделувањето на концесијата, а сите надлежни институции се известени за понатамошните мерки. Ова е јасна порака дека владата и Министерството за животна средина нема да толерираат несовесно користење на природните ресурси и ќе продолжат да обезбедуваат одговорно и одржливо управување со нив, во интерес на граѓаните и јавниот интерес. Здравјето и безбедноста на граѓаните е и ќе биде на прво место. Ви благодарам.